Кои се придобивките, а кои се ризиците од ИА? Придобивките е токму тоа дека можеш малку да имаш уште еден пар очи за нешто да ти прегледа, да ти види, да ти даде сугестија како би можел да го направиш. Контра е дека многу луѓе стануваат премногу зависни од него. Јас сум скептик дека мислам дека ќе се изгубат многу работни места. Може повеќе да дознаеме за тоа што не интересира, а друго е зависност, што луѓе може да го користат за лоши работи. Пример, препишување на тестови, потоа во животот нема знаат што да прават, што цел живот препишувале од AI. Повеќе заштедување на време некогаш. Ризиците се дека можеби го користиме за пресериозни работи за кои што може треба да се консултираме со други луѓе или да ги размислиме сами. Придобивки, би рекол, многу побрзо пронаоѓање на одговори на некои одредени прашања или побрзо пронаоѓање на податоци, а ризици, па што знам, луѓето би станале по можеби мрзеливи. Голем број од луѓето го користат како терапевт и се добива АИ психоза. Буквално стануваат параноични и веруваат во работи што не се реални поради тоа што користат АИ. Внимание, зборуваат граѓаните!